Združението Edulumina е ново формирано за слепи лица и лица со други посебни потреби. Ќе има за цел да ги вклучи овие лица во образовни, технолошки, мотивацијски, социализацијски и едукативни активности. Основачот на Сдруженијето Фисник Селими вели дека првично очекува да има околу 50 членови, а во иднина оваа бројка да се зголемува. Секој може да се придружи и да придонесе. Со дождите рапшишме, ја ќе ме рече да хабим шочатан Еду Лумина, че функционам пар персонат че јам ме невоја да чам, даде пар невоја да пират ндрешме. Në një fjalë, kjo do të jetë si shoqat inkluzive dhe do t'i bëj zhvillimet dhe parimet e tia inkluzivisht për socializimet e shumëta për personin e neurodivergjenta. Kjo do të mirët për linjet arsimore, edukative dhe teknologjike, gjithashtu do të mirët për aktivitetet të ndryshme, inspiruese, integruese dhe motivuese. Додека бевме кај Еди Лумина, се запознавме со младиот Алдин Мурати од Куманово. Не било тешко да дојде во насвеченото отварање кај неговиот пријател Фисник. Затоа во 21 раскажа за тешкотиите со кои се соочува во неговиот град Куманово. Уште скоро курзон. Уште скоро. Уме шпе важдеме што мен шпе пуниле на промахов вет. Дај. А на парутен окиньо нук nuk i di, për shemë, s'dajnë. Dajnë ose me prejnë, ose me vlasni, ose me... A shko në Shkup? Po, në Shkup. Dere Shkup? Kisë lavot. Kusht bje dere këto? Do Valenona. A nuk të ambullon shteti transportin? Transportin para të ugobus. Се запознавме и со асистентот на Фисник Исмет Селманович. Тој е ангажиран од Црвениот крст и има обврска да му помогне на Фисник за во неговите дневни потреби надвор од домот. Е, за луѓето треба да сватат дека лице со оштетен вид не е лице слепо лице. А лице со оштетен вид е лице кое не гледа, ама разбира и знае. И се на пример тоа лице, ако ме пружиш целата поддршка, се може да направи многу добри работи. Значи место кај што нема кај се движи, тоа се паркирани возила, тесни улици, барери во автобусот на пример, да кажеме, учиме се како што треба поставени, нема звучна сигнализација во автобусите. Како за слепите лица или лицата со оштетен вид, така и за другите лица со посебни потреби, главна пречка продолжуваат да бидат тротоарите зафатени со стока и автомобили, недостигот дигитални патеки и сигнализација на семафорите, а често се случува и во јавните институции да нема лифтови или да се надвор од функција.